Она што владата сега го прави со цените е антипракса и антиекономска мерка, изјави денес Христијан Мицковски во Зрновци, коментирајќи ги владините активности во врска со економската криза и мерките кои таа ги превзема. Тоа е антитеорија и антипракса и антиекономска мерка, која што тие ја прават, денеска ги замрзнуваат, утре ги одмрзнуваат, и се додека продолжат со оваа политичка гимнастика, тоа ќе им се удира од глава. Само за потсетување дека потрошувачката кошница е повеќе од 43.000 денари за едно четиричлено семејство, имајќи ја предвид и инфлацијата, доаѓаме до бројка од над 50.000 денари, што е многу повеќе од две просечни плати. Ако имаме предвид дека повеќе од половина милион луѓе во Македонија живеат со 150 денари на ден, тогаш можете да замислите во каква ситуација се наоѓаат граѓаните во Македонија. Во однос на престојните уставни измени кои власта ги најавува и за кои постапката веќе е почната со предлагање членови на работната група, Мицковски денес беше дециден. Јас таа тема ја затворив, немам што да дадам повеќе по таа тема.